Добродојдовте во Урбаните вести. Следува генералната најава. А веднаш потоа ќе се вратиме во студиото со денешните настани. На 21 јуни, 39-то Скопско културно лето. Сонот на Вилијам. Нова представа на театарот за деца и млади. Отворена изложбата ретроспектива на Блаже Донев во општина Илинден. Табли со предупредување на изворите со небезбедна вода во киселавода. Дирекцијата за култура на град Скопје најави 50 содржини во рамки на 40-тите фестивалски дена на Скопско лето, кој започнува на 21 јуни, а ќе трае до 31 јули. Организаторите се задоволни што оваа културна манифестација обстојува 39 години на културната мапа на Македонија. 50 програмски содржини ќе има на фестивалот Скопско лето 2018, кој традиционално ќе се одржува од 21 јуни до 31 јули. Ќе биде отворен в четврток на Светскиот ден на музиката со концерт на музичари од Израел во Македонската филхармонија. Ден потоа ќе гостува Хрватскиот театар со крал Ричард III, а на 23 јуни публиката ќе ја забавува Елена Томашевиќ. Организатор на Скопско лето е Дирекцијата за култура и уметност на град Скопје, а и оваа година фестивалот е поддржан од градот, Министерството за култура и од странски културни центри и амбасади. Директорот на Дирекцијата за култура и уметност на град Скопје Никола Глигоров денеска на пресконференција рече дека се задоволни што Скопско лето обстојува 39 години на културната мапа на главниот град, но и на државата. Соопшти дека и годинава основата на програмата се домашни музички уметници и ансамбли, како и млади уметници кои допрва зачекоруваат на сцената. Основата на програмата на Скопско лето и оваа година се чинуваат домашните уметници и ансамбли, националните институции од како што е Македонската опера и балет, Македонскиот народен театар, Драмскиот театар, театарот од Велес и така натаму ансамблот танец, поедини уметници, но исто така дел од Скопско лето ќе бидат и млади уметници кои што допрва зачекоруваат на сцената, би рекол, па до оние најмладите, до децата, што значи дека Скопско лето и на овој начин покажува својата широчина, својата отвореност за сите оние креативни сили, би кажал, во нашиот град, во нашата држава и пошироко. Утре вечер во НЛБ галеријата ќе биде отворена изложба на Владимир Темков, потрага по смислата на ликовноста во соочувањето со убавината на природата. Нудиме навистина атрактивна, интересна, разновида, квалитетна програма. На сето тоа ја би додал уште еден момент кој што со години наназад го негуваме на самото отворање. Тоа е да уште на самата таа вечер покажеме дека Скопско лето е разновидно во своите содржини. Па така и оваа година покрај она официјално отворање на 21 со концертот на уметниците од Израел, посветувајќи го отворањето на музиката, затоа што на тој начин го одбележуваме Светскиот ден на музиката, секако и првиот ден на летото. На тоа ја приклучуваме и изложбата на Владимир Темков, која утре вечер ќе биде отворена во НЛБ галеријата. Значи традицијата да самото отворање на манифестацијата биде збогатено со разновидни програмски содржини ја задржуваме и оваа година. И годинава ќе има атрактивна и квалитетна програма со речиси 50 програмски содржини, театарски представи, концерти од различни жанрови, програми за деца, десетина изложби со домашни и со ликовни уметници од странство, промоции на книги, а ќе ја има и редовната филмска содржина Кафе кино со проекции во Сулијан. На пресконференцијата денеска беше промовиран и водич за Скопје на англиски јазик, Guidebook Скопје, на издавачката куќа Љубовта е петиот елемент. Во среда во театарот за деца и млади премиерно ќе биде изведена представата Сонот на Вилијам, комбинација од 4 Шекспирови драми, адаптирани на детската публика. Премиерна изведба на представата Сонот на Вилијам во режија на Кренаре Невзати Кери. Премиерно ќе биде изведена во среда во театарот за деца и младенци.
Текстот е според делата на Вилијам Шекспир, Сон на летната ноќ, Ромео и Јулија, Макбет и Хамлет, а според преводот од Богомил Ѓузел, Драги Михајловски и Георги Сталев. Адаптацијата на драмите, кореографијата како и сценографијата и изборот на музика ги подпишува исто така Кренаре Невзати Кери. Користењето музика од времето на Шекспир, како и друга класична музика, како што истакна режисирката, е со цел децата да се запознаат и со прекрасните дела на големите композитори на класична музика. Режисирката ја раскажа идејата да се направи адаптација на драмите на Шекспир во една представа за деца и нагласи дека читајќи го Шекспир и гледајќи ги неговите драми, со сигурност децата ќе пораснат во културно освестени личности. Имам два важни моменти зошто јас ова почнав, зошто дојдов на идеја дека треба Шекспир за деца. Сушност, таа моја фасцинација кога сватив дека 2013 кога работев прв Шекспир за возрастни, ја носев мојата тогаш 8-годишна ќерка на сите проби и таа беше фасцинирана со магичен свет на Шекспир и таа своја импресионираност го раскаже со цртеж. Таа почна да црта сите ликови од магичниот свет на Вилијам Шекспир. Покасно тие цртежи беа искористени за програма и за плакати. Тогаш се роди тој потик и мотив да јас размислувам дека навистина, ако можат ликовите на Шекспир да бидат инспирација за едно мало дете, зашто не би можело тоа и да се Шекспир доближи до малите деца, ама да се доближи не покасно, туку најрана возраст. Сакав да им доближам и магичен свет и убав свет на класична музика и затоа користевме музика од времето на Шекспир, Моцарт, Верди, Мусоргски и тоа е една исто врло важна ствар за едукација на децата. Друг мотив за приспособување на неговите дела во детски драмски текст е фактот што последно такво представување на Шекспир во Македонија е направено пред точно 40 години. И според ова дело е направено според делата Хамлет, Ромео и Јулија, Макбет и Сон на летната ноќ. Представата се вика Сонот на Вилијам и се случува во сонот или во главата на носечкиот лик, носечката улога Вилијам. Во представата играат Бојан Кирковски во улогата на Вилијам како дете, неговата мајка ќе ја играа Катерина Илиевска-Силјановска, а Јулија ја игра Наташа Петровиќ. Во останатите улоги се Симона Спировска, Мики Јанчевски, Мартин Јордановски, Бојан Лазаров, Изабела Новотни, Ана Левајковиќ Бошков, Емра Куртишова, Винита Дамчевска Мојановска и Марија Ѓоргиовска. Уметникот Блаже Донев денеска имаше својата втора самостојна изложба во Домот на културата во општина Илинден. Општината просторот за изложба му го додели на уметникот како награда за учество на минатите групни аматерски изложби со надпреварувачки карактер. Пред поголем број љубители на уметноста во галеријата на Домот на култура Илинден во општина Илинден беше отворена изложба на дела на уметникот Блаже Донев. На изложбата насловена ретроспектива, влюбениците во ликовната уметност имаат можност да видат и да уживаат во навистина прекрасни 30 дела од овој автор. Од почетокот на кариерата во 1993 година Блаже Донев има 2 самостојни изложби и учество на повеќе групни изложби низ Македонија. Негов стил на создавање е реализмот и надреализмот, како правци во сликарството, но исто така тој го представува македонскиот фолклор и традицијата со неговите портрети, иконописи и фрескописи. Тој живее и создава во населбата Илинден и како што самиот вели, честопати инспирацијата ја црпи токму од убавините на неговото место на живење. Како правонаграден од општината, учествувајќи во групната аматерска изложба што се одржува во декември, некаде околу 25-ти, и јас сум избран како правонаграден од целата таа група што сме учесници. Самата општина доделува награда организирајќи самостојна изложба на учесниците што учествуваат
во изложбата. И мене ми се падна редот јас да бидам прв да ја отворам, пошто општината најави дека ќе биде традиционална изложбата и за секој нареден учесник ќе биде организирана самостојна изложба. Што да ни кажете што најмногу ве инспирира и какви дела најчесто создавате? Па претежно сум преопределен кон реализмот и најмногу тоа го сликам. Покрај реализмот го сликам и иконописот и фрескосликарството. Најмногу тоа. Дали овие дела се на продажба? Па дел од нив да. Конкретно пример да речеме конкретни портретите, пошто тие се нечија сопственост, значи тие не би можеле да се продаат. А инаку другите дела да, нормално. Доколку има заинтересирани, зашто да не? Колку време се занимавате со уметност? Од 93 година па навама. Активно. Тоа е ваша примерна дейност? Не, професионална дејност ми е таа. Друго нешто не работам, само сликам. За значењето на изложбата и творештвото на Донев, на присутните им се обрати промоторот на изложбата, академскиот сликар Новица Трајковски. Од општината велат дека организирањето на веќе традиционалната изложба на која учествуваат само уметници од општина Илинден, без оглед дали професионално или аматерски се занимаваат со уметност, а при тоа најдобрите се наградуваат, ја постигнало целта, а тоа е анимирање на сите оние што се занимаваат, но и на оние што сакаат да се занимаваат со уметност, што е истовремено и одлична можност за промоција и пред се афирмација на младите уметници од општина Илинден. Со реализирањето на изложби на уметниците од општина Илинден се дава голем придонес во промовирањето на современите културни достигнувања на општината, со што општина Илинден уште еднаш покажува дека еден од нејзините приоритети останува развојот на културата и зачувувањето и негувањето на традицијата и традиционалните вредности, додаваат од општината. 8 извори за вода во општина Киселавода се прогласени за небезбедни. Општината информира дека се поставени табли за предупредување на граѓаните. Општина Киселавода соопшти дека на каптираните извори со небезбедна вода за пиење на незина територија во општината поставени се 8 табли со предупредување. Согласно испитувањата направени од страна на Институтот за јавно здравје, неисправност на водата за пиење е утврдена на следните постоечки чешми: селската чешма во село Драчево, изворот на стакларницата во близина на Свети Теодор, на кривината во Бабин дол, јавната чешма под црквата Свети Ѓоргија и кај црквата Свети Елена и Константин, под црквата Свети Ѓоргија 3 чешми, горномалската чешма во село Драчево, како и каптираниот извор кај црквата Света Руса во Пеленица, село Драчево, соопштуваат од општина Киселавода. Информираат дека на изворот кај кривината Света Петка Црниче УВ-лампата е заменета со нова, додека на изворот кај Свети Ѓоргија е поставена станица за хлорирање, испитана и пуштена во употреба. Денеска излегува 31-виот број на уличното списание Лице в лице под слоганот Црвен картон за булингот. Темата на најновиот број на социјалното списание, која има за цел да им помогне на ранливите категории на граѓани, е избрана како резултат на се почестото врсничко насилство. Препознај, реагирај. Црвен картон за булингот е слоганот под кој вечерва од 20 часот на плоштад Македонија ќе биде промовиран новиот 31 број на уличното списание Лице в лице. Во соработка со првата детска амбасада во светот Меѓаши и со иницијативата против булинг на група родители, овој број е посветен на темата врсничко насилство. Дел од промоторите на новиот број на списанието се бендот Љубојна и попеачката Кристина Арнаудова. Нивна цел е подигнување на јавната свест за ова важно прашање. Тие ќе им дадат поддршка на продавачите на Лице в лице и заедно со нив ќе поделат црвени картони, кои символично треба да ја означат битката што треба да се води со овој комплексен проблем, како и да укажат на подготвеноста да се размислува и действува потрезвено кога се во прашање младите. Од Лице в лице појаснуваат дека одлуката да се стави оваа тема во фокус доаѓа од таму што ваквата форма на непосакувано и агресивно однесување, која е најприсутна во училиштата, зема голем замав, алармирајќи дека може да има далекосежни последици врз психолошкото здравје на младите.
Вредностите кои треба да се развиваат кај младите се емпатија, сочувство, солидарност, алтруизам и затоа нашиот придонес ќе биде ставање светло на овој општествен проблем кој поради својата природа не секогаш лесно се детектира и препознава, велат од лице в лице. Оваа активност е дел од неделата на граѓански организации, поддржана од проектот на USAID за граѓанско учество, серија од настани кои ја промовираат работата на граѓанските организации пред пошироката јавност, организиран во периодот од 19 до 23 јуни. Саемот на мебел годинава ќе се одржи од 5 до 10 октомври на нова локација во комплексот на випарината Борис Трајковски. Покрај саемот на мебел од 24 до 28 октомври ќе се одржи и Технума заедно со саемот на градежништво и Реал Експо на истата локација во арината Борис Трајковски. Саемот на мебел годинава ќе се одржи од 5 до 10 октомври во комплексот на випарината Борис Трајковски. Од Скопски саем, кој е организатор на оваа саемска манифестација, најавуваат дека вкупниот изложбен простор ќе биде 8000 метри квадратни. Покрај просторот во випарината, надвор ќе бидат поставени и монтажни изложбени објекти. Учество на саемот најавија најголемите производители и трговци на мебел од земјата и регионот, при што посетителите може да очекуваат дека понудата на најновите дизајни на мебел ќе биде мощна, богата и разноврсна за сечи вкус. И оваа година изложувачите најавуваат големи саемски попусти, велат од Скопски саем. Саемот на мебел е еден од најпосетуваните манифестации кој традиционално е посетен од околу 50.000 посетители. Покрај саемот на мебел од 24 до 28 октомври ќе се одржи и Технома заедно со саемот на градежништво и Реал Експо во комплексот на випарината Борис Трајковски. Денеска во Скопје имавме променливо облачно време со температура до 26 степени. Утре не очекува умерено облачно време со сончеви периоди и температура до 30 степени. Во четврток температурата ќе се движи во интервал од 16 до 30, во петок од 14 до 31 и во сабота од 10 до 26 степени. Уште една информација пред самиот крај. Јавното претпријатие Водовод и канализација соопшти дека корисниците од автокоманда Високата зона утре ќе имаат прекин во водоснабдувањето поради внатрешен водоводен дефект во трафостаницата на Иванна во парк Газибаба. Водоснабдувањето ќе биде прекинато во периодот од 10 часот до завршување на работата. Тука е крајот на вестите. Ви благодарам на вниманието. Пријатно.